Дали постои законска основа за разрешувањето на директорот на Државниот пазарен инспекторат Стојко Пауновски? Случувањата во врска со разрешувањето или најавата за разрешување на директорот Пауновски може да се гледаат од два аспекти, правен и политички. Ако зборуваме за правниот аспект, јас не гледам, не само јас, и тоа што го видовме досега во медиумите, во текот на вчерашниот ден од разни правни експерти, но и на социјалните мрежи, во порталите, може да се забележи дека правниците не може да најдат законски или правен основ за разрешување на директорот Пауновски. Оно што го прочитав како соопштение на владата, односно на 20 вице-премиери, тоа е повикување на етичкиот кодекс или на член 4 на етичкиот кодекс, каде што се зборува дека секој именуван и избран функционер од владата може да биде разрешен, односно да носи санкции заради непочитување на устав, закон и меѓународни договори. Во конкретниот случај, сметам дека директорот Пауновски токму го почитувал законот, почитувајќи го законот конкретно за вработени во јавен сектор и за административни службеници, каде што изрично предвидено дека секое ново вработување мора да се базира на принципот на стручност и компетентност. Се разбира, принципот на правична застапеност е неспорно важен и треба да се применува во конкретниот случај, но само во комбинација со принципот на стручност и компетентност. Тоа значи дека помеѓу двајца припадници на две различни етнички заедници кои што исполнуваат еднакви критериуми или кои што барем ги исполнуваат минималните законски услови, ќе биде избран припадникот на помалата етничка заедница. Но тоа никако не значи дека некој што не исполнува законски услови, односно нема соодветно образование, може да биде вработен во администрација на било која позиција. Директорот Пауновски одбил да ја смени систематизацијата, нешто што се наведува во законот за преземање на административни службеници според програмата К5, по која што овие, всушност, така наречени рамковни вработувања се распределуваат во администрацијата, но тој одбил да ја смени систематизацијата, бидејќи не можел да најде соодветни работни места и соодветни професии согласно дипломите или квалификациите што ги донела овие луѓе од конкретно од неакредитирани универзитети. Кој сака да се обиде да смени систематизација, колку и да сака да проба да го крши всушност законот, не постои начин во пазарен инспекторат да најдете работно место соодветно за дипломиран детектив или дипломиран јавен администратор. Не постои во Фрескатиевата скала, постои научно поле јавна администрација, но нема професија, нема вокација јавен администратор, ниту детектив. И тие луѓе да може да ја смените систематизацијата и да ги внесете во административната служба, конкретно на Државниот пазарен инспекторат. Дали етичкиот кодекс може да биде над законот? Што се однесува пак до самиот етички кодекс? Етичкиот кодекс предвидува можност да му се укаже на еден функционер дека скрешил, премиерот да му укаже. Второ, предвидува можност јавно укажување да му направи. И дури потоа предвидува можност за негово разрешување. Дали е целисходно, ако дури и по етичкиот кодекс се раководала вице-премиерите, да се оди веднаш на третата, на најстрогата мерка? Од друга страна, ако зборуваме како правници, законот е повисок од етичкиот кодекс. Конкретниот закон за прераспоредување на административни службеници по К5 програмата, односно за прераспоредување на рамковните вработувања, предвидува казна, глоба, прекршочна, која треба да се спроведе низ строга, утврдена, правна, прекршочна процедура и да се докаже дека јавниот функционер, во конкретниот случај директорот Пауновски, сгрешил и не го почитувал законот. И за тоа следи прекршочна глоба во износ од 2000 евра. Зошто не се спроведа прекршочна постапка и да се докажува дали директорот работел незаконито или не, и ако се докаже дека неговото одбивање е незаконито, зошто не е казнет со парична глоба од 2000 евра, туку се најавува негово разрешување? Дали ваквиот начин на преместување на вработените во рамковен договор од една во друга институција може да го реши проблемот? Не, најодговорно тврдам дека луѓето кои што седеле дома и земале плата не биле срекни со таквиот избор. Бидејќи сум сретнала и познавам такви луѓе. Најодговорно тврдам дека кога ќе им се најде институција и место работно соодветно на нивните квалификации, тие ќе бидат задоволни и тие ќе дадат придонес во нашето општество и тоа значи интеграција на помалите заедници во државата, во администрацијата, во општеството генерално. Но кога се обидувате да им измислите работни позиции непостоечки, ниту ним им правите добро, ниту на јавниот интерес и на граѓаните, ниту пак на колегите нивни од истата етничка заедница кои имаат стручни квалификации, кои завршиле на вистина соодветни установи, соодветно образование и се здобиле со соодветни дипломи. Само им правите конкуренција непотребно.
Сметам дека треба да се распоредат секако, меѓутоа во оние институции каде што може да го најдат своето место. Државен пазарен инспекторат не е државна институција во која детективи, дипломирани криминолози или дипломирани јавни администратори можат да го најдат своето место. Со оглед на зголемениот притисок кој што е во јавноста, верувате ли дека е можно премиерот Заев да се предомисли околу одлуката за разрешување на Пауновски? Веќе е сосема небитно ако зборуваме. Јас реков, ова состојба има два аспекти, правниот и политичкиот. Правниот го објасни, сметам дека нема правен основ за разрешување. Сметам дека ако го огрешил законот, требало да биде спроведена прекршочна постапка и да биде казнет со 2000 евра, како што предвидува законот. Тоа се правните моменти. Кога зборуваме за политичката целисходност од преземање на ваков чекор, за секоја политичка активност, за секоја политичко действие на политичарите, на носителите на јавна функција, треба да се одмери дали тие носат или одземаат политички поени. Не мора јас да констатирам, совршено е јасно од реакциите во овие два дена, дека ваквата активност, ваквото действие, ваквата најава на премиерот и на владата, вклучително на двајцата вице премиери, апсолутно одзема политички поени, не додава.